26 фирми за одгледување канабис за медицински цели од денеска останаа без лиценци за работа, бидејќи не ги почитувале законските правила. Дел од нив, освен пропустите во работењето, се поврзуваат и со шверцот на 5 тони марихуана во Србија и за тоа има дополнителни постапки. Алфа Фарм, Грин Лайф, Лайф Плант, Ата Фарм, Мед Плант и Канабидојс нема да продолжат со досегашното производство, бидејќи со вонредните контроли било утврдено дека дел немаат доволно човечки капацитети, не работеле камери за надзор и немале обезбедување, а дел не пријавувале продажба на сув цвет. Несоодветно складирање на сув цвет, при што тој бил затекнат, отворен, без соодветно запечатување и без складирање во пропишаните картонски кутии, како што е наведено во законот. Недоставена целокупна документација и договори поврзани со продажба и трансфер на сувиот цвет. Утврдено исто така е несовпаѓање меѓу евидентираните и фактичките затегнати количини на сув цвет во сев собите. Од вкупно 43 фирми кои имаат дозвола за производство на канабис за медицински цели, вонредни контроли досега биле направени во 13. Иако првата лиценца е издадена уште пред 9 години, досега не биле откривани пропусти во работењето на вакви компании. И постоечкиот закон, ние сме обврзани како држава да имаме агенција или сектор внатре во министерството. Не е направено тоа и ние сме свесни дека со пет луѓе кои што освен опис на работно место дополнително ова го работат, ние сме свесни дека човечките капацитети се многу лимитирани и затоа можеби не биле постапени и контроли, редовни контроли во тие институции. Алиу по завршување на вонредните контроли кои ги спроведуваат во соработка со МВР, Малмет и Државниот санитарен и здравствен инспекторат, најавува нов закон кој според него треба да стави ред во овој сектор и да биде без сиви зони, без привилегирани и заштитени. Изминатиот период, поради сомнежи за незаконско работење, МВР заплени 40 тони марихуана, а обвинителството нареди истрага за шест лица, од кои две се во притвор. Паралелно, истрага за запленети 5 тони марихуана со потекло од Македонија води и српската полиција. Сања Димитровска, Сител телевизија.